Lele, cu cum ne vrozna, maico! Sa cu ce mi doiti? Lele, cu ce mi doiti? Ne znam pobrzo še da mu napravo, očite ću mu gizvam, gotovo! Ne možam kuće! Lele, maico, ave si... Lele, si te nervivo, glata mi se vlezeni, ne možam! Nervite mi se napravljeni vaka kako žila za lovenje ribi, za lovenje, me umrlo čovjeko! Kaj najdov da se umažam za nego toliko što me saka ja, lele, evo bajro kako me saka ja! Ja znajdov ovoj da gozivam trupeco! Lele, kuće mi dojdi sega, da smislam što da mu napram! Ne znam što ti mu napram, pa su taksi ako mi dojde koji dava parite po taksa! Go nema! Ne znam prvo što da mu napram. Da go tepam tuka među drvata, da go zapretam ovde ka među lisijata, da ne go najdi nikoj. Lele, lije sam so kamen! Kajte ne! Lele, idi! Elaj, elaj, tuka sam, elaj, elaj, naskrično! Elaj, elaj vamo, elaj! Kajte ne! Ete, dojde! Od kaj idi čo? Od kaj idi čo? Elaj, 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 elaj! Kaj, elaj, kaj, elaj, od tuka, tuka mi neće da dojdam. Po ovaj pat neš od kaj idam. Lele, odvaj na noce sedam. Sakaš sega da ne sediš na noce? Lele, ajde, ajde, tu! Na koj me tu? A moš znaš od kaj idam, znaš koliko mačno mi je? A je moram ti ulav si ili kako? Znaš koliko sam u Malakcan? U Malakcan, sad kite do Malakcan. Kaži što moraš tu kada me nosiš u ovije tajne mjesta? Tajne mjesta? Kad što se ruša zgrade, kad što se grada novi. Tvoji mjesta se ovije! Sakaš se ga su vas u kalto da zemam da ti racepam glata na dve? Aj, žošto, žošto! Žošto da ti pukna dve te četiri, ja ti pukna to će te... Zelenikav! Čekaj malce! Aj sam odberi si kako ti umriš! Odberi si sam! Со сукало тоа те земам, да те земам со камен, поглајме го е камено, да ти ја скршам билицата? Или сакаш онде да те закопам кај гумите? Ова се сула. А? Шо сакаш? Ама зошто да ме убиеш? Зошто? Зошто да ме убиеш, Господа те убие? Алах да те сечи надве тебе. Море, зошто ме колниш онапре? Зошто шо... Шо ве ранам дома? За петлата буцката овде те донесов да не... Шо ме донесе овде? Да не слушат на бајро комшите. Море, толку време заедно на иста перница спијаме. Не знев дека си терорист. Ја терорист? Терорист си. Амори, да не го дочекаш од ден дено. Јас терорист. Амори, мене војска не ме зедо зашто што ту стрелган. Подалеку. Кој јас терорист? Застани, кај ти пиштола да го видам? Пиштола бомбите вади ги. Еве го пиштола подол се бомбите. Сакаш да ти да ти спопука? Ами по ура. Со се бомбите. Е, мајко, на цела невроза си зна смеа. Амори, то пиштол го викаш, то пиштолчето на вода прскај. Амори, кажеш. Ами застани. Застани, не ми менвај тема! Абе, дај 27 на ноце, ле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 л
заедно не знам дека си терорист. Цело време ме викаше дрвошечат си. Амори, тоа сум, кажи шо за... Шо дозна дека сум терорист? Шо дозна? Се ке ти покажам, еве ја. Не гива ја, дојките. Умрени луѓе, не икам да гледам. Сакаш да те ја искршам глата овде, алак да те сечи на две? Абре, ајде мори да се бегаме, ајде немам да сеам поке на нодзе. Сега ќе ти покажам корпус деликатес. Еве ги доказите, еве ги. Шо е ова? Види, ливче напишано на срански јазик. И тука колко 1, 2, 3, 4, 5 пишеци. А? Кој ќе го убиваш? Терорист еден. Кај го најде ова? Во чепот панталомите кај го најде. Амори ова? Е рецептат од докторот. Ти кьора се ли не си кьора? Ова се чепчина за хемороидите. Мискина е во болене.